Вработените од јавното претпријатие Комуналец Крива Паланка активно се вклучија во акцијата Ден на дрвото. Покрај веќе предвидените места за пошумување, ЈП Комуналец одреди уште две локации за пошумување во нашата општина, за дополнителен придонес за чиста и здрава околина. Бидејќи нашата телевизија ги проследи активностите од годинешната акција Ден на дрвото на територијата на нашата општина, комплетирајќи ги сите информации за акцијата, поразговаравме со директорот на јавното претпријатие Комуналец, господинот Томе Тодоровски, за тоа кои локации дополнително се опфатени и со каков насад беа пошумени местата. Со оглед на тоа дека јавното комунално претпријатие е сервис на граѓаните во поглед на чистотата на градот и одржувањето на јавната површина, ние активно се вклучивме во акцијата Денот на дрвото, при што масовно во голем број од вработените од претпријатието излегоа на терен и извршивме пошумување на багремови садници во локалитетот Градец. Меѓутоа, не ја заборавивме и понеубавиот дел од градот, а тоа е депонијата, каде што успеавме и таму да засадиме 250 садници багрем со цел да го разубавиме полошиот дел од градот. Исто така направивме и засадување на садници во реонот на резервоарот за вода. Садници се засадени? 250 садници. И 250 садници на локалитетот Градец, исто така и 250 садници на локалитетот градска депонија. Кај резервоарот имаме, па, засадено 36 млади дрвца јавор и исто така багрем. Дополнителните локации не беа случајно избрани, бидејќи истите во повеќе наврати веќе беа пошумувани, а концентрацијата на флорални насади на овие локации ќе придонесе за поголемо филтрирање на воздухот од блиските штетни материи.